Дълго време трябваше да се отложи понатамошната потрага по авторот на мистериозното писмо, а сепак, 6 месеци подоцна имав среќа, имав можност да прочитам голем избор на писма оти и Пушчин до разни луѓе. Под писмата на Пушчин насекаде имаше бележка, Туринск, повеќето од нив имаат подпис на и Пушчин, карактеристичен за и Пушчин, блесна предпоставка, може би Пушчин ја напишал големата буква и, како на, зарем тој не бил автор на мистериозното писмо, 2 дена подоцна, во Цгали, повторно го прочитав откриеното мистериозно писмо, споредувајки ги подписите, при рака е цртежот на подписот на Пушчин во автограмите на рачно напишаниот оддел на Државната библиотека на СССР именуван Пофи, Ленин. Подписите се совпаѓаа до најситниот детал. Го споредувам ракописот на писмото од збирката на Л.Ф. Пантелеев со ракописот на 3 писма од Пушчин зачувани во Цгали. Ракописите се идентични. Автограмот на И. Пушчин излезе од заборав. До сега во Цгали се чува само 3 автограми на И. Пушчин. И сега рачно напишаното наследство на Цгали ќе се збогати со уште една работа. Датумот на овој автограм не е тешко да се одреди, 1843 година, бидејќи голем број писма оти. Повторно ги прочитав калиграфски изострените линии на писмото, неговиот текст го препишувам во обшта тетрадка, и неволно размислувам за истрајноста и неверојатната цврстина на декебристот. Пушчин е еден од најблиските пријатели од Ликеј на Пушкин. Поетот му посвети неколку срдечни поетски пораки. И повторно размислувам за долгогодишното пријателство меѓу Пушчин и Пушкин, тие се запознале во 1811 година. Името на Пушчин е поврзано со такви поетски ремекдела на поетот како до Пушчин, спомени, на Пушчин, се сеќаваш ли, брат мој во чашата, надпис на зидот на болницата во албумот на Пушчин, голем број други песни на Пушкин содржат строфи посветени на него, познатата порака на Пушкин во длабочините на сибирските руди. И песните 19 октомври 1827 година, Бог на помош, мои пријатели, јас, и, Пушчин, мојот прв пријател, мојот бесценет пријател, обраќајки му се на својот пријател, Пушкин рече, мојот прв пријател, мојот бесценет пријател, и ја благословив судбината кога мојот двор е осамен, покриен со тажен снег, твоето дзвонче задзвони, се молам на светата промисла, да, мојот глас до твојата душа ја дава истата утеха нека го расветли затворот зрак лицејски чисти денови, гласот на Пушкин радосно ми одекна, исполнет со длабока, животворна благодарност, не можев да го гушнам како што тој ме прегрна кога прв пат го посетив во екзил, се сеќава подоцна Пушчин, друга порака ги содржеше овие искрени зборови, Господ да ви помогне, мои пријатели, и во бури и во секојдневна тага, во туѓа земја, во пусто море и во темните бездни на земјата, Пушчин подоцна напиша за оваа порака, и на оваа годишнина, во кругот на другарите и пријателите, Пушкин се сети на мене и на Вилхелм, жив погребан, кого го пропуштија на состанокот во лицејот. Пушчин внимателно ги зачувал оригиналите и списоците на слободолюбивите дела на Пушкин, Райлеев, Кучелбекер и други поети. Тој не ги запали своите негувани богатства, како што ги нарече Пушчин моштите што ги собра, по 14 декември 1825 година, како што направија многу учесници во востанието во исчекување на апсењето, Пушчин ги ставил сите ракописи и документи во актовка и безбедно ја сокрил. Ракописите на неговите пријатели му се вратени во 1857 година, по амнестијата, и Пушчин е еден од учесниците во движењето кој, како П. Г. Каховски, В. Ф. Раевски, М. С. Лунин, и, за неговото активно учество во бунтот, Пушчин беше вклучен во групата државни криминалци од прва категорија и осуден на смртна казна со обезглавување. Наскоро смртната казна беше заменета со повикување на вечна тешка работа. Подоцна, рокот на макотрпна работа беше одреден на 20 години, пошто следеше населување во Сибир. Напорната работа и суровата клима предвреме го скршија здравието на декебристот. По долги искушенија и молби, само во есента 1840 година Пушчин го напушти Туринск на лекување во Тоболск. Тој наскоро се врати во Туринск. Роднините и пријателите се обидоа да добијат дозвола Пушчин да го смени местото на живеење. Во 1842 година, Пушчин повторно имал можност да отпатува во Тоболск за кратко време. До есента 1843 година, тој беше префрлен од Туринск во Јалуторовск.
Дури во 1856 година му беше дозволено на Пушчин да се врати од Сибир. Повторно читајки го писмото што го најдов, се сеќавам на највпечатливите настани од животот на Пушчин, кои беа темелно опфатени во литературата за декебристите. Во предвечерието на востанието, тој и Рилеев го посетија без Тузев. Зборував со него за одлуките донесени на состанокот на членовите на тајното друштво. Пушчин рече дека Трубецкој ќе го контролира площадот и додаде. Колку и да се мали силите со кои ќе излезат на площадот, ние мора, веднаш да одиме со нив во палатата. Потрагата по предходно непознатиот автограм на Пушчин е завршена, но, ново истражување предстои, името на адресатот Пушчин се уште не е утврдено. Ова беше личност близка до Пушчин, со која можеше доверливо да зборува за државниот и обштествениот живот на Русија, за развојот на државјанството во земјата, за реакционерните политики на Николај, исцрпување на силата на државата, за непријателството на оваа политика кон виталните интереси и потребите на народот. Кој е Аким Степанович, или може би адресатот и Пушчин чувал и други писма на откровение од декебристот? Дали овие писма биле изгубени во архивите на Јалуторовск, Ишим, Иркутск, Томск, чита и други сибирски архиви во папките на неидентификувани лица? И уште едно важно прашање. Кога, како, под кои околности едно многу ретко писмо од Пушчин заврши во личната архива на Лафр Пантелеев? Со голема веројатност, кога самиот Пантелеев беше во сибирски екзил. Уникатни страници на ВГ. Белински, судбината на оригиналите на многу ракописи и писма на ВГ. Белински е длабоко загрижувачка. Например, се уште не се познати ракописите на голем број негови статии од 30-тите години на 19 век. Воопшто немаме многу негови писма до пријателите од кругот на Станкевич и во текот на годините на неговата работа во списанието Телескоп и Весникот Молва, додаток на Телескоп. Овие писма беа уништени во есента 1836 година за време на вмешаноста на Ф.Г. Белински во истрагата за околностите на појавувањето во списанието Телескоп на Н.А. Познато е дека во исто време, пријателите на критичарот ја уништија речиси целата негова лична архива во неговиот стан во Москва. Повикот на Белински на 20 февруари 1848 година во ИИ одделение на полицискиот оддел звучеше уште пострашно предупредување и за него и за неговите пријатели. Овој предизвик беше причина за уништување на важен дел од кореспонденцијата на Белински. Се што можеше да обстане по овие две ревизии на трудовите и писмата на големиот критичар, неговите дописници мораа на брзина да го уништат во 1849 година, бидејќи на судењето на М. документ на обвинителството. За дистрибуирање на ова писмо беа изречени смртни казни, а за запознавање со неговиот текст им се закануваше тешка работа. А сепак, некои од раните ракописи на критичарот преживеале. Го најдовме целосниот текст на написот на Ф.Г. Белински искуство во системот на морална филозофија, работата на мајсторота, делумно рачно напишана копија направена од Т.А. Бакунина, А.П. Ефремов 172, во октомври 1836 година, Т.А. Бакунина им напиша на своите помлади браќа во Твер. Цела ова недела бев зафатен со препишување на статијата на Гадин Белински, што ме воодушеви, ни го прочита пред неколку дена. Она што го чувствував додека ја слушав е неискажливо. Ке ви го прочитам кога ќе дојдете овде и ќе го споделите нашето восхитување, драги пријатели, Корнилофа, а, семејството Бакунин, М. 1915 година, том 1, Сатър, 245, според та, Сатър, 245, и дел од страницата напишана од раката на критичарот. Во септември 1836 година, Белински испрати статија од Пријамухин, имот од Бакунин, до Најнадеждин. Надеждин прецртал многу страници и пасуси во него што му се чинеле премногу смели и незгодни за списанието. Пронајдениот ракопис 173, неговиот целосен текст е објавен од мене во списанието Руска книжевност, 1969 година, бр. 3, како и во првиот том од собраните дела на Ф.Г. Белински, М. 1976. Помогна да се воспостават многу големи сметки направени од уредникот на Телескопот. Под написот за книгата на Дроздов, Белински го стави датумот. 14 септември 1836 година. Веројатно написот стигна во Москва до крајот на септември. Надеждин решил да ја објави статијата на Белински во последната книга на Телескоп за 1836 година. Тој му диктирал писмо на Белински на Кечер.
Ова писмо не стигна до нас. Писмото содржеше зборови што го натера Белински да се посомнева во уредникот на телескоп за непријателски, пристрасен однос кон себе. Многу незадоволен од големото намалување на написот, критичарот и напиша лути зборови на Надеждин дека не сака да објавува статија за Дроздов. Во писмото за одговор 174, види, писмо од Надеждин до Белински руска мисла, 1911 година, бр. 6, стр. 41-42, наи. Надеждин извести за тешката ситуација на телескоп во врска со објавувањето на филозофското писмо на Чадаев. Тој, исто така, објасни како стојат работите со побуната статија на Белински. Вашата статија, напиша тој, го ставив во стариот телескоп од многу причини, целосно материјални. Прво, затоа што е преголем, има повеќе од 7 листови, а новиот телескоп, знаете, не продолжувајте понатаму 11 листови или многу 12, како може да се постави. Второ, се работи за книга од минатата година. Трето, оригиналот не беше доволен, ниту печатницата, ниту вие немавте ништо, но време е да се ослободите од него, бидејќи веќе е октомври, треба да објавиме предплата. Што се однесува до прашањата, тие воопшто не се поврзани со обсервер или напади врз секуларни списанија. Сето ова е останато, но јас објавив повеќе од половина ваши мислења, кои нема начин да ги испечатите. Ти, најпочитуван, повлекувајќи се во доменот на идеите, целосно заборави на условите на реалноста. Во исто време, сега е најповолното време. Може би, в сушност, ќе ме најдете, како Марија, кај урнатините на телескопот. И се уште си лут, Жешко, во врска со облеката, господине, испружете ја ногата. Што се однесува до вашата статија, таа е веќе типизирана и делумно испечатена. Секогаш би било незгодно да ја запреме, и затоа си земам слобода да не те послушам. Таа ќе излезе. Навистина, оваа статија се појави во печатена форма, но тоа беше само многу мал дел од ракописот на Белински. Познатиот истражувача, А. Корнилов напишал дека стравот на Н. форма, само последните неколку страници од овој напис даваат идеја за тоа каква била целата негова содржина. 175. Корнилов А. Семејството Бакунин. М. 1915 година, том 1, стр. 241. И тогаш истражувачот со тага изјави. Скратувањето на овој напис од Белински е факт уште потажен бидејќи овој напис, доколку беше зачуван во целост, ќе беше единствениот пример за работата на Белински што целосно го одразуваше неговото расположение за време на тој краток фихтејански период на неговиот развој, кој започна во есента 1836 година и траеше едва е нешто повеќе од една година. 176, исто, стр. 244. Многу истражувачи на неговата работа подоцна зборува со чувство на жалење за губењето на целиот текст на статијата на Белински. Например, Фс. Нечаева во незината книга В. Г. Белински пишува, кои аргументи на Белински ги отстрани Надеждин од својата статија, оставајки напади против обсервер и анализа на книгата на Дроздов? Ова прашање веројатно никогаш нема да добие сигурен одговор, и тогаш таа направи многу интересни предпоставки. Но, можете да одговорите со одреден степен на веројатност со анализа на оној дел од собствените мислења на Белински што остана во писмото. Самиот Белински го поврзал овој напис со идеите на Фихте, комуницирани од Бакунин. Ако ја споредиме статијата на Белински со предавања за назначувањето на научниците на Фихте објавена во телескоп во преводот на Бакунин, тогаш може да се забележат сличности во некои мисли. Ова е, пред се, мислата за моралното подобрување на човекот и човечкото општество. Уште пред да се запознае со идеите на Фихте, Белински беше исклучително близок и драг на идејата за постојано усовршување на човекот преку развојот на неговата свест и преку просветлување. Во една статија за Дроздов, тој ја разви ова идеја. Свеста, напиша тој, е елемент на духовниот живот на човекот. Само тој се чувствува човечки, а не животински, кој го разбира неговото чувство и е свесен за тоа. За таков човек прекрасен организам е средство, а не причина за неговото совршенство, бидејќи причината за совршенството мора да лежи во свеста и волјата. И затоа е точно дека само оној кој е разумен е навистина добар. Затоа, добри можат да се наречат само оние дејства што се случуваат под влијание на свесниот ум, а не оние што произлегуваат од животинскиот инстинкт. 177, Нечаева Всавг, Белински, М. 1954, стр. 241. Сега е познат целосниот текст на познатиот ракопис на критичарот Прия Мухин,
што ни овозможува да извлечеме голем број интересни заклучоци за филозофските погледи на периодот на телескопска војна на Белин. Статијата на Белински содржи многу идеалистички заклучоци и контрадикторни судови. Особено, критичарот ја изразува длабоко погрешната идеја дека во едно општество свеста на неговите членови ги одредува нивните врски и односи. Тој вели, заемните односи на луѓето се определуваат со разликата во степените и разновидноста на свеста, преку кои луѓето меѓусебно влијаат едни на други. Секој човек развива една страна од свеста и ја развива до одреден степен, а може би конечната и може би универзална свест не треба да се појави на друг начин освен како резултат на овие разновидни и разновидни свести. Идеалистичката идеја на Белински за природата на социјалната врска меѓу луѓето, целта на нивната активност и вечноста на нивното движење кон совршенство е исто така несоодветна. Ова идеја е содржана во следните пресуди на критичарот. Невозможно е еден човек да постигне целосен и совршен развој на својата свест, што е можно само за целото човештво и што ќе биде резултат на обединети трудови, векови од животот и историскиот развој на човечкиот дух. Следствено, секој поединец е, дел од оваа голема целина, е негов соработник и промотор во остварувањето на својата цел, затоа што, развивајќи ја собствената свест, тој нужно ја дава, ја завешта и во заедничката ризница на човечкиот дух, а сепак, и покрај некои идеалистички тенденции, Белински изрази многу длабоко прогресивни мисли во статијата, и затоа е многу жално што тие не беа објавени во јавноста. Ова е прогласување на важноста на интеракцијата меѓу луѓето за човековиот развој и длабоката верба во бескрајното подобрување на човечкиот род, што се постигнува со напорите на луѓето од сите последователни генерации. Многу интересни судови на Белински, вклучително и за вечноста на универзумот, за постојаниот диалектички развој, движење и промена во природата и општеството, за братството и единството на луѓето на земјата, за општество каде нема да има ниту сиромашни ниту богати никогаш не биле видени света. Во својата статија критичарот покренува длабоки политички проблеми, зборува за придобивките од науката и корисната улога на филозофијата во животот на општеството, за потребата од еднаков развој на луѓето и нивно целосно сближување, што е необходно за постигнување на заедничката цел, на човештвото, за потребата од универзално и еднакво просветлување, за хуманизмот, за работа во корист на општеството, за несебичното служење на луѓето. Тој ги осудува оние кои го одложуваат подобрувањето на човештвото. Патем, овие прогресивни размислувања беа содржани и во написот на Фихте, преведен од Бакунин и добро познат на Белински за време на неговата работа на преглед на книгата на Дроздов, но, во споредба со написот на Фихте, Белински многу поакутно откри голем број социјални проблеми и беа далеку од схоластички и абстрактни филозофски шеми и слојави. Тој ја осудува кршливоста на емпирискиот метод за истражување на вистината. Во исто време, Белински наведува, заколнатата омраза на емпиричарите кон шпекулациите е многу разбирлива. Емпиричар секако мора да биде или ограничена или бескрупулозна личност, бидејќи тесноградоста во комбинација со претензии секогаш предпоставува не само нечесност, туку дури и безобразие на душата. Не е далеку да се бараат примери. Нели понекогаш гледаме луѓе кои го негираат постоењето, необходноста и корисноста на логиката како наука само затоа што нивните дрвени глави не се способни да ја разберат оваа наука. Луѓе кои ја негираат живата и необходна поврзаност на филозофијата со сите поединечни науки само затоа што нивните тесни чела не се способни да го разоткријат значењето на филозофијата, знаењето кое постои за себе и сето она што постои надвор од себе или нема врска со себе, што го препознава како меурчиња од сапуница. Конечно, луѓето кои сметаат дека проучувањето на вистината е можно и трајно само преку историскиот метод, бидејќи нивниот череп отлеано железо може само да го повтори звукот направен на него од ударите на фактите, и не ги пропушта впечатоците од надворешната реалност и го прави не ги обработуваат преку активноста на мозокот, со еден збор, затоа што имаат прифатливост, но нема иницијатива. Што се луѓето што ја негираат вистината едноставно затоа што главата наместо мозок им се полни со прашина од сено и затоа тие се препознаваат себе си како неспособни да се издигнат до него. Кои го негираат доброто само затоа што себе си се препознаваат како никаквеци, а со негирање на доброто сакаат да се оправдаат во собствените очи. Кои ја негираат убавината само затоа што она што чука во нивните гради не е живо органско срце, туку изнемоштен, млитав морков. Какви се овие луѓе, ова прашање оставаме на самите читатели да решат. Но, сами ќе кажеме само дека, според нас, оние кои не се паметни се глупави, оние кои не се благодарни се гнасни,
дека не препознаваме негативни заслуги, негативни доблести и дека златната средина е најлошото од сите. Многу научници сметаат дека написот за книгата на Дроздов е најцелосен израз на фихтеанските ставови на критичарот, но овој заклучок не е потврден во целиот текст на статијата. Белински, кој несомнено го доживеа краткорочното влијание на фихтеанските идеи, поставува многу социјални, филозофски и естетски проблеми многу подлабоки, поакутни и поактуелни. Тој покажува длабок интерес за проблемите на знаењето. Целиот напис на Белински е полемичен и насочен против моќниците, рутинистите, ревнителите на реакцијата и противниците на просветителството. Статијата за Дроздов е проткаена со духот на хуманизмот, љубовта кон слободата и вербата во светла иднина. Самиот критичар, во писмото дома, што за тебе? За вас тоа беше премин од Кант, природен, логичен премин. И јас, сакав да напишам статија, преглед на Дроздов и за ова, складирам идеи. Сакав статијата да биде добра, и тоа е целата приказна. 178. Белински в Г. Цомплете, собирање цит, во 13 тома М. 1956 година, том 11, Сатар, 271-272. Како што знаете, Белински во многу од неговите написи посвети големо внимание на проблемите на социјалната нееднаквост. Тој побара да се запознаат и ниските класи со знаењето. Написот за книгата на Дроздов заклучува дека луѓето на различни степени на свест се многу оддалечени едни од други и затоа, поради оваа значајна ментална разлика, се непријателски расположени едни кон други. Белински пишува, човек природно ги сака само оние луѓе кои стојат со него на повеќе или помалку еднакво ниво на свест, и дека тој не само што е целосно рамнодушен и ладен кон луѓето кои стојат на неспоредливо понизок степен на развој или не покажува никаков стремеж за развој, туку дури и чувствува гадење кон нив, некаква омраза, така што нивниот изглед му е неподнослив, нивниот разговор е тежок, со еден збор, секој контакт со нив е болен. Меѓусебните односи на луѓето се определуваат со разликата во степените и разликата во свеста преку која луѓето меѓусебно влијаат. Првичната причина за соединувањето на луѓето беше инстинктот на материјалните потреби, а самиот нивен сојуз беше сојуз против надворешната природа, која ги угнетуваше луѓето во нивната дива состојба. Од свеста за овие материјални потреби се родил инстинктот на моралните потреби. Од свеста за моралните потреби се развило чувство на сочувство, а свесното сочувство е љубов. И ова е потеклото на семејниот, социјалниот и, конечно, универзалниот живот. Барајки постојано и сеопфатно подобрување од луѓето, Белински зборуваше и за подобрување на целото човештво. Тој остро ги осуди оние кои застанаа во нивната потрага по подобрување. Човек мора да се стреми кон своето совршенство и да го стави своето блаженство само во она што е во согласност со неговото чувство, разум, она што го препознава како своја должност, ова е основниот закон на моралот. Причината за овој закон лежи во самата себе, односно во тоа што човекот е човек, орган на свеста за природата, а исто така и во тоа што човекот е член на големото семејство наречено човештво. И тогаш критичарот зборува поодлучно. Не, уништи ја потребата за подобрување на целото човештво, и ќе го лишиш човековото постоење и од значење и од значење. Уништи ја вербата во оваа нужност и ќе го лишиш човекот од целиот морален живот, ќе го понижиш во собствената свест. Не, ќе биде, ќе дојде, времето на оваа преобразба на светот, кога, според глаголот на апостол Петар, ќе има нова земја, ново небо, во кое живее правдата, кога, според глаголот на Павле, самото создавање ќе биде ослободено од робството на расипаноста во слободата на славата на Божиите синови. Идејата за подобрување на човештвото е особено близка до младиот Белински. Така, во дискур за образованието тој напишал, човек, за да постигне можно совршенство, мора да ја просветли својата душа со науките. Меѓутоа, за човекот да постигне можно совршенство, тоа сепак не е доволно. Тој мора ги знае неговите односи со соседите, различните одговорности во нивните размислувања, како што со право забележува вса, животот во заедницата, колку што може да се однесува на нас самите, а потоа правилата на животот во заедницата. Авторот на написот за книгата на Дроздов искрено верува во триумфот на човечкиот ум, во прогресивниот развој на неговата свест. Тој го препознава разумот како единствена вистинска основа на знаењето, моралот, етичките идеи, моралните постапки на човекот. Свеста е бесконечна како Вселената, но таа е можна само во форма на простор и време, затоа, конечната свест, како ослободена од која било форма и исклучувајки се освен себе,
нема и не може да биде, но има прогресивен и бескраен пристап кон тоа, без да се постигне. Од овој закон, кој е закон на нужноста, исто така нужно доаѓа и законот на нашата бесмртност, на нашето индивидуално постоење надвор од гробот, под нова форма, но со свеста за мината свест, без која нема индивидуалност. Човекот е создаден за свест, затоа неговиот живот мора да се состои во континуиран развој на ова свест, и бидејќи свеста е бесконечна, тогаш човечкиот живот мора да биде континуиран и бескраен премин од пониска кон повисока свест. Според критичарот, развојот на свеста е континуирано движење напред. Животот е бесконечен, а смртта е само промена од пониска форма во повисока. Во спротивно, што би било значењето на сите овие безброј светови, овој простор без граници, оваа материја без крај? И дали е навистина возможно во овој бесконечен универзум, во ова бездна на создавањето без дно, нашата земја да биде центарот, а сите други светови да бидат нејзини додатоци, нејзина припадност? Белински верува во светла иднина, во виталноста на човештвото и историскиот напредок. За него, историјата на човештвото не е бесмислена бајка, без почеток, без крај, туку континуиран развој и усовршување на човештвото, постојан стремеж кон идеалот на животот. Со длабоко убедување тој изјавува: не, ќе биде, ќе дојде, време е, за преобразба на светот, кога нема да има ниту сиромав, ниту богат, ниту роб, ниту господар, ниту верни, ниту неверни, кога сите луѓе меѓусебно се препознаваат како своји браќа во Христа. Овде, под надворешно прикриената религиозно-мистична обвивка, се изразува длабока прогресивна мисла. Човештвото во иднина ќе ја најде вистинската социјална хармонија и ќе победи фер обштествен систем. Следниве зборови се исто така многу значајни, но, кога ќе дојде тоа време, овластувањата прашуваат со подсмев: глупави, не гледате, не забележувате дека веќе доаѓа, доаѓа Царството Божио? Но, велат силите, нека се реализира ова идеална, сонлива утопија на земјата. Но зошто сите оние кои преку учеството во заедничкиот човечки живот, преку своите подвизи на полето на само подобрување, да не го подготвуваат, да не уживаат? Зошто тие беа само чекор до блаженството на другите, а тие страдаа само за себе? Па дури оние кои ја чекаат ова ера на универзална свест, дали ќе бидат вечно благословени? Дали свеста ќе ги направи бесмртни? Сон, сон, ништо повеќе, бесмислено, а ако ова е сон, тогаш што ја сочинува вашата реалност? Дали е тоа навистина вашето питачко уживање во благословите на надворешниот живот? Колку се ограничени вашите желби? Колку е тесен хоризонтот на вашата духовна сфера? Од што живееш, од што страдаш? Патетични слепи, кој сакал веќе добил, тој што се трудел веќе постигнал, тој веќе уживал во највисокото блаженство кој ја реализирал неговата можност. Белински зборува за потребата од еднаков развој на луѓето, за нивното светско сближување во име на постигнување на заедничката цел на човештвото, во име на животниот идеал, во името на заедничкиот живот на универзумот. Тој се стреми не само да ја воздигне личноста, туку и да ја покаже како што треба со целото негово достоинство. Тој ја слави личноста со силна волја која цврсто и храбро одлучува да ги отфрли срамните окови, ситните врски на животот што го спречуваат слободно и победнички да се движи кон големата цел на неговото постоење. Критичарот остро ги осудува сите реакционери и рутинисти, приврзаници на мракот и омразата, кои шумолат во калта, го одложуваат подобрувањето на човештвото и постигнувањето на идеалот за живот. Обраќајќи им се на конзервативците, децата на темнината и омразата, тој пишува: немате верба во виталноста на човештвото и неговиот историски напредок, бидејќи немате вера во собственото човечко достоинство, немате вера во вашето чувство и вашиот разум, или подобро да кажам, немаш чувство, немаш причина. За тебе нема уживање во убавото. За вас е едно задоволство да извалкате се убаво во нечистотијата во која шумолите. Толку шумичка вокалта, деца на темнината и омразата. Не, тоа не е сон, не е дух, овој живот, прекрасен и мистериозен, и не е бајка, неискажана и несистематска, туку драма, полна со движење и сила, еп, величествен и тенок, индиски еп, разделен во илјадници епизоди, од кои секоја има посебна песна и сите се поврзани со единството на почетокот и формираат една голема песна. Колку понатаму оди, толку пошироко и помоќно се развива, толку повеќе прекрасно и примамливо свети со мистериозната и нетреперлива светлина на неговата содржина, почнувајќи еднаш и никогаш, никогаш, никогаш не завршувајќи. Во написот наоѓаме и интересни мислења за уметноста и нејзината улога во животот на човекот. Критичарот, особено,
ја отфрла шпекулативната, чиста уметност и ја осудува поезијата поврзана со притаен емпиризам. Според неговото длабоко убедување, вистинското уметничко дело ја воздигнува душата на човекот, го прави поблагороден. Вистинската поезија не треба да биде прашање на сибаритска забава, невино поминување на времето, како играње карти или танцување. Тој ја осудува емпириската уметност разведена од животот и ја брани поезијата на животната вистина. Но, не, пишува критичарот, кога ќе се побијат моите основни концепти за поезијата, нема да се согласам со моите противници. Само тогаш нема да има повеќе поезија за мене, поезијата ќе се претвори во занает, во забава, во невино поминување на времето, како играње карти, игри или танци. Инаку нека ми ја скине некој рутиничар мисла, лукаво премолчувајќи ја предходната од која е изведена, а последователната со која се оправдува. Нека ме кара некој новинар со своето име, нека ме прекорува со својот занает. Што ми е гајле за тоа? Неправедното искривување на тугите мисли ја открива немоќта на напаѓачот, а неговата злоупотреба е свеста за оваа немоќ. Проучувањето на пронајдениот ракопис дава основа да се заклучи дека од повеќе од 40 чудесно преживеани страници на делото на Белински, објавени се само неколку страници, па дури и тогаш тие биле подложени на темелно уредување од уредникот. Можеби, со текот на времето, ќе биде можно да се реши мистеријата поврзана со судбината на другите негови ракописи. Нашето откритие е првото големо филозофско дело на големиот руски критичар, автографи на песниот Г. Шевченко. Во раката држам пет мали листови хартија, песни напишани од раката на Тарас Григоријевич Шевченко на украински. Со молив е скицирана песната «Кога ти, наш пијан Богдан». Овој груп автограм е датиран на 18 август 1859 година. Во Централниот државен архив за литература и уметност на СССР успеав да откријам уникатни автограми на Т. Шевченко, предходно непознати за истражувачите. Тие беа во збирката на литературниот критичар, вработен во сојузниот Пушкин комитет П. А. Попов, кој почина во 1943 година. Неговата архива пристигнала во Цгали 30 години подоцна. Таму во крилата чека ракописите на песните «Имитација на Езекијел». Поглавје 19, «Извикај, Проро, Сине Божји, Осија». Поглавје 14, «Имитација, ке загинеш, ке загинеш Украина». Фрагмент од песната ги бројам деновите и ноките во екзил. Поетот ја напишал својата прва верзија во 1850 година, во екзил во Оренбург и ја сокрил во 1858 година, Шевченко радикално ја ревидирал. Овој пасус без почетните линии, каламут мочуришта, помеѓу плевелите низ годините 3 години помина бучно. На листот има само 21 ред. Ова е вториот дел од второто, пократко издание на песната. Поемата Осија, поглавје 14, имитација. Датирана е на 25 декември 1859 година. Ова е очигледно единствениот автограм. Втората папка содржи три листови хартија. На првата има поетски текст од двете страни, кој започнува со зборовите «Извикај, пророку, Сине Божји», а на крајот има забелешка 6 декември Езекијел. Поглавје 19. Имитацијата, создадена во Санкт Петербург во 1859 година, е исполнета со омраза кон автократијата, револуционерен оптимизам и верување во неизбежната смрт на автократските владетели. Овој ракопис е највредното откритие за текстуалните научници, бидејќи оригиналниот нацрт автограм има многу несовпаѓања со белата верзија. Тарас Григоријевич Шевченко, роден во семејство на кмет селанец, дури на 24 години беше откупен во слобода со напорите на неговите блиски пријатели К. Брјулофив, Жуковски, со сета своја тешка, долготрпелива и голема судбина, како беше предодредено да стане експонент на мислите и аспирациите на сите угнетени, но непобедени борци за работата на луѓето. Целото дело на овој брилијантен украински револуционерен поет, уметник и мислител беше инспириран од бунтовната жед за бура, страстниот импулс за слобода. Првите книжевни експерименти на ТГ, и токму во овој период, во комуникација со водечките личности од руската култура, се формира неговиот светоглед, се формираат неговите обштествено-политички и естетски погледи. Откривачот на слободолюбивата муза на Шевченко беше руската прогресивна критика. Во 1840 година, рецензијата на В. Белински за првото издание на Шевченко Кобзар се појави во списанието Отечествени записки. Во овој напис,
Живописните слики на стилот на силната поетска душа на авторот беа анализирани со неверојатна длабочина и беше забележана органската близкост на песните на Шевченко со душевните народни песни, живиот елемент на народниот јазик. Во мај 1843 година, по 14 годишна пауза, Тарас Григоријевич пристигнал во својата родна Украина. Тој патува по неа до февруари 1844 година. Во тоа време, тој се среќава со своите роднини и навлегува длабоко во животот на својот народ. Во текот на овие години се раѓаат песни исполнети со гнев и болка, Сон, Кавказ, Еретик, Завет, а во април 1847 година Шевченко, по осудувањето на провокатор, бил лапсен како член на тајно политичко друштво. Потоа следеше казамат на ИИ оддел во Санкт Петербург, а потоа екзил како приватен во корпусот Оренбург под најстрог надзор со забрана за пишување и цртање. Тој се сеќава на овој период од својот живот со горчина во срцето. Да бев монструм, крвопијци, тогаш дури и тогаш ќе беше невозможно да се замисли поуспешна екзекуција за мене отколку со протерување во посебен корпус во Оренбург како војник. Но, дали е можно со кралски декрет да му се забрани на поетот да пишува, а на уметникот да црта? А Шевченко, спротивно на забраната, ги пишува своите горди, слободолюбиви реплики, кои подоцна ги нарекува роб муза, криејќи мали домашни книги зад врвовите на чизмите на војниците. И дури во 1857 година, по смртта на Николај, благодарение на долгите и упорни напори на неговите пријатели, прогонетиот поет добил дозвола да живее во Санкт Петербург. По враќањето од екзил, Т. Шевченко стана близок со уредниците на Современник, лично ги запозна на Чернишевски и на Добролюбов и стана нивни пријател и политички соработник. Чернишевски го стави Шевченко на исто ниво со Пушкин и Мицкевич, а Херцен го сакаше Шевченко како вистински народен поет-демократ. Неговата поезија беше широко користена од петрашевитите за промовирање на револуционерни идеи меѓу рускиот народ. Во 1859 година, Шевченко повторно беше лапсен. Но, и покрај сите прогони и прогони, и покрај неговата лоша здравствена состојба, музата на обесчестениот поет станува уште полута и погубна. Осврнувајќи се на библиските и евангелските приказни, Т. Шевченко ги користи за да ги изрази револуционерните демократски идеи. И овие бесценети автограми сега се пред мене. Речи си сите песни се напишани непосредно пред неговата смрт. Поетот бил тешко болен, но, каква непопустливост дишат овие нерамни линии, со каков гнев ги осудува злобните деца, кралските робови. Како што знаете, автограмите на многу од делата на Шевченко не се зачувани. Немаме ракописи од песните Широк Днепар, Рика и Стенка, Полари, Мои мисли, Мои мисли, Катерина, Ноќ на Тарас и многу други. Затоа откриените автограми се од голем интерес. Слободолюбивите дела на Шевченко беа преведени на јазиците на речи си сите народи во светот. Насекаде најдоа на топол одговор од масите, кои свето ја чуваат во сеќавање вдахновената заповед на Т. Шевченко за потребата од братско единство на народите во борбата против робството, тиранијата и насилството. Гледам напред без страв. Николај Александрович Добролюбов е добро познат како жесток критичар, публицист и многу помалку познат како храбар револуционерен поет. Меѓутоа, за време на неговиот живот објавил многу сатирични пародии и неколку лирски песни. Во својот список на неговите политички песни, тој посочи голем број нивни наслови, меѓу кои, за погребот на Никола, збор за Клайн Михел, дали е тоа твојата света промисла, до патриотските римери за промена на формата во трупите. Неговиот пријател Мај Шемановски споменува уште две, кон портретот на Давидов и на Александар и, чии текстови се уште не се откриени. Многу од поетските тетратки на Добролюбов се уште се непознати. Политичките песни постигнаа голем успех, циркулира во списоци во Санкт Петербург и други градови и беа објавени без подпис во публикации на руски емигранти. Некои од нив се напишани од Добролюбов во форма на пародии на редови од познати поети. Неодамна, во Централниот државен архив за литература и уметност на СССР, имав среќа да откријам неколку интересни списоци со песни. Првиот е Станца, на погребот на Николај, снимен од соученикот на Добролюбов во главниот педагошки институт Б. И. Стиборски. Под текстот има датум, 1855 година и подпис, Д. Слична остра сатирична оценка за активностите на овој цар на огјаме во многу песни на Добролюбов. 18 февруари 1855 година, 17 април 1856 година, Весник Русија,
На пријателите во Русија еве го рускиот цар Джелат во маската на луд старец и државен крадец и братоубиството ја измачуваше нашата родна Русија, која тој не ја знаеше и тој го цензурираше просветлувањето во тоа, и се фати, задави, сите ги прогони во Сибир, а апелот не владеј, нов цар, како твојот страшен татко, затоа, може да се смета за докажано дека станца, за погребот на Никола, е напишана од на, Добролубов, како што веќе споменавме, на, меѓуархивските документи има списоци со неколку сатирични памфлети кои го разобличуваат овој привремен работник, голема статија за Клайн Мишел со наслов «Разбойништво на канцеларија» напишана, Добролубов за време на неговите студии на главниот педагошки институт во студентскиот подземен рачно напишан весник гласини. Еве извадоци од овој напис, направена е проценка, се издаваат пари, се назначува комисија, се упатуваат службеници да се изврши увид. Пак поминуваат неколку месеци, парите се трошат, мост нема. И тогаш читаме, представуваме, еден катрен кој може да послужи како заклучок на песните што ги презентиравме во предходниот број. Благодарам, креатор, Клайн Мишел го нема, кратците и измамниците се завршени, патиштата допрва почнуваат, за жал, овој предходен, 11-ти, број на весникот е изгубен, но важно е самото спомнување на песните содржани во него. Во голем број написи на Добролубов се среќаваме и, Клайн Мишел е измамник, разбойник, крадец, Николај го одгледа Клайн Мишел и му дозволи да ограби милиони, подигнувањето на Клайн Мишел е познато, прво по неговата сестра, а потоа и по воспитувањето на вонбрачните деца на Николај Павлович, аналогија има и во поезијата. Нема да му досадувам на читателот со деталите за макотрпната компаративна анализа на веродостојно познатите написи на Добролубов и сатирични песни со списоци на дела од слободна руска поезија зачувани во архивите за 1858 година. Само ќе забележам дека резултатот од ова работа го потврдува моето мислење. Предходно сметаната анонимна песна оплака на редовите на железничкиот корпус по повод отпуштањето на грофот Клайн Мишел, за жал, тоа веќе не е случај. И пародскиот памфлет што го придружува на многу списоци значи, моите негувани желби се исполнија. Припаѓаат на перото на Николај Александрович Добролубов, а тие се напишани додека поетот студирал на институтот. Но во пронајдените линии додаваат неколку важни допири на портретот на младиот борец кој стана револуционерен демократ, непопустлив непријател на автократијата. Еве ги текстовите на песните споменати погоре. Станци, за погребот на Николас, во надешна слава и добрина се радувам без страв, со смртта на стариот крал Рус воздивна од долгата екзекуција, го одврати погледот од вистината а моралот го расипал со робство, а пред него имаше само еден благороден крадец почестен и броен. Со автократска рака тој го сгази семето на просветлувањето и тој ја презира својата родна земја развој и цел, или тапанар или каплар, нашиот августовски закупец, тој беше генерал за развод, а не рускиот император, но, не бидете арогантни како него не биди како гнев, почитувајте го доброто на Русија во закони, како вашата прабаба, бидете љубезни. Плак на функционерите на железнички корпус за случајот со разрешување на граф Клайн Мишел за жал. Нема кој се надмина со ревности во државните кратци толку вредно ни се посвети, кој им рекол на полицајците, дека само тој е закон за нив, и тоа им го докажа на инженерите лесно е да се заработи барем милион. Тој даде мудар совет, како можеме да изградиме згради, како да подготвиме проценки, за брзо полнење на джебот, како треба да пишуваме договори, од изведувачи да земаат подкуп, и ние сме како поштенски патишта тие мора да се претворат во мочуришта. Како се начините само пораки мора да се обидеме да го спроведеме начини да се збогатат тие би можеле да ни послужат. Му го одзеде името и честа кој заработил стотици со труд, и кој ќе украде 200.000, му додели чинови. Тој е истакнат генерал и деловни службеници, способни, искусни научници ги искара како ниски слуги. А телото некогаш било преподобно тој се откажа од своето општо мислење, а нашата скромна униформа е седативна брендирани со вечен срам. За жал. Еве ги гласните дела оној кој не контролираше кој ја ограбил Русија без казна и сега падна толку неславно. Ајде да плачеме радост со солзи за таква горчлива судбина, тој имаше милост кон нас православен цар, млад. Така, моите негувани желби се исполнија, прости ни за секогаш, наш страшен падишах, ви благодариме за сите добри дела, за седите влакна во рангот на поручници, за низа поплаки и ситни навреди, која великодушно ја расколив. За длабочината на тоа понижување, во која намерно не сгазивте, дрско се смеевте на уметноста,
Той безмилостно ги презира талентот и интелигенцијата и ембрионот на чувството сакаше да убие во нас, што, слепиот, ти самиот не го разбра. Постојатска контроверзија. Едно време, сатиричарот П. В. Шумахер со право беше огорчен од речиси целосното отсуство на поетски одговори на смртта на И. 517. Навистина, релативно малку такви одговори се појавија во печатот. Ова не е изненадувачки, бидејќи царската влада, реакционерниот печат и цензорите го сметаат Тургенев за многу опасен писател за автократијата. И по неговата смрт, жестоката полемика околу неговото име не стивнува. Реакционерните вестници како Московски ведомости на Катков ја дочекаа смртта на Тургенев со смртна тишина. Тие две недели не пријавија ниту еден збор за смртта на Тургенев. Гаевски во својот дневник сведочи за непријателскиот однос на цар Александар и неговите послушници кон Тургенев. Краевски објави дека суверенот, кога бил информиран за смртта на Тургенев, рекол, еден нихилист помалку, мртвиот Тургенев продолжува да ги плаши министрите и полицијата. Денеска комисијата ја објави наредбата на министерот за внатрешни работи да нема говори, а министерот за правда беше вознемирен од намерата на заколнатите бранители да учествуваат во поворката 180, од дневникот на ФП Гаевски. Записи од 13 и 15 септември 1883 година Црвен архив, 1940 година, БР, 3, СТР, 231. По долго молчење во Московските ведомости, наместо првиот извештај за смртта на писателот, се појавија сензационални извадоци од писмото на П. Лавров за финансиската субвенција за списанието Напред, за помошта што Тургенев им ја дава на руските револуционери и политичките емигранти. Ова предизвика возбуда во реакционерниот табор и меѓу либералите. Исплашени од ова вест, реакционерниот печат го анатемисуваше името на Тургенев. Откривањето на нихилистите дека Тургенев им дал пари прави голема врева. Ова е страшна дамка врз него, врз неговата личност, иако неговата слава како уметник нема да изгледи од ова. Мора да се надеваме дека тоа ќе ги намали глупавите демонстрации, иако, од друга страна, тие може да ескалираат. 181, Габал, одел за ракопис, дневникот на Голицин, книга, 12, СТР, 316, влез 10 септември 1883 година, забележував, ма, Голицин во неговиот дневник, началникот на полицискиот одел Плехве и министерот за внатрешни работи да, на 21 септември Плехве му телеграфирал на Вержболово. По пристигнувањето на телото на покојниот писател Тургенев во Вержболово, преземете мерки тоа да биде испратено понатаму нонстоп за да пристигне во Санкт Петербург на 27 септември рано во утрото. Истиот ден, телеграфски им наредиле на гувернерот на Псков, на генералниот гувернер на Вилна и на началникот на одделот за жандармерија. Во поглед на предстојното транспортирање на телото на покојниот писател Тургенев по линијата Вержболово-Вилна-Петербург, следните неколку дена, да се преземат мерки без никаков публицитет и со посебна предпазливост за да не се одржат, свечени со станоци 182, Николски ју. Случајот со погребот на И. С. Тургенев било е, 1917 година, БР, 4, 26. А остар контраст на овој срамен потфат беше писмото на Салтиков Шчедрин до Дарана, Белоголови од 16 септември 1883 година. Тука се во тек подготовките за погребот на Тургенев, напиша тој, кој, сепак, нема да биде помалку бучен од очекуваното. Овде се случува многу врева, се слушаат клетви во изобилство, ова е против Тургенев, кого самиот епископ Амвроси го нарече чист гулап на фестивалот Пушкин. Писмото на Лавров, препечатено без коментар од Московските ведомости, ги поттикна овие клетви. Сега тие директно го нарекуваат Тургенев предавник. На 20 септември 1883 година, ма, на, Катков ја објави својата редакција во Московските ведомости, БР, 261, во која злобно ја опишува врската меѓу Тургенев и Лавров. Тургенев не му даде милостина на Лавров, кому не му требаше, со 500 франци, го исплати прогонот што го прогонуваше во 60-тите и кој веднаш престана во 70-тите, кога Тургенев реши да им оддаде почит на печенезите и половците. Понатаму, Катков рече дека подоцна, кога Тургенев јавно се поклонуваше на ликот на нихилистот Базаров, навредите беа заменети со аплаус. На 24 септември 1883 година, на, Любимов му пријавил на Катков, твојата статија за Тургенев даде голем ефект, и да, Делјанов, и,
Т. ми испрати бележка. Гр. Толстой му ја испрати на суверенот написот на Манакатков за Тургенев 183, Габал, Ор, Ф. 120, М. на Каткова. Голем број написи инспирирани од Катков и Маркевич се појавија во Московски ведомости за 1883 година, бр. 247, 261, 263. Во самиот факт на материјална помош за списанието Лавров, Катков препозна само парична исплата од прогонот на кој, наводно, самиот Тургенев бил подложен во 60-тите години од нихилистите. На 17 септември 1884 година, во Московски ведомости, бр. 258, се појави неподпишан напис Тургенев и нихилистите, во кој името на писателот беше цел на злобно подсмев и една година по неговата смрт. Ова статија цитираше обширни материјали од мемуарите на Лавров за Тургенев, за неговите односи со С. Степњак Кравчински и Павловски, П. Кропоткин. Авторот го обвини Иван Сергеевич за фактот дека по 1 март 1881 година, тој не само што не ги прекинал односите со анархистите кои сочувствувале и придонеле за регицидот, туку, напротив, уште повеќе им се сближил. Неговиот познат обид да го воведе Лавров во обштеството на руските уметници во Париз датира од тоа време. Тургенев кон самите криминалци на 1 март се однесуваше со голема нежност, дури и со почит. Во своето биро чувал елегантни портрети на Перовская, Желябов и Кибалчич и напишал една од необјавените прозни поеми во вестник Европа, Прагот, во која ги нарекол Перовская и другите како незините светци, затоа што се подготвени за се, дури и злосторство, знаејќи дека ќе загинат, па дури и знаејќи дека може да ја изгубат вербата во она во што сега веруваат и може би да разберат дека биле измамени и го уништиле својот млад живот за ништо. Коментирајќи ги зборовите на писателот до Лавров, јас самиот со задоволство би се приклучил на младинското движење да не бев толку стар и да верував во можноста за движење од оздола, авторот на статијата пишува. Така, и по 1 март Тургенев не беше огорчен од подлоста и монструозната криминалност на, како што го нарече движењето од оздола. Само жалеше што ова движење беше неуспешно и невозможно. Авторот на статијата се обиде да ја докаже идејата дека нихилизмот е по вкус на Тургенев, повикувајќи се на мемуарите на Лавров, објавени во Женевскиот билтен на Народната волја. Авторот дошол до заклучок дека во нив не наоѓа ни најмала трага од злобата што наводно ја имале нихилистите кон Тургенев, туку на напротив, наоѓаме елоквентен доказ за сочувство Иван Сергеевич не само теоретичарите, туку и практичарите на нихилизмот, доказ што му дава право на Пјотр Лавров и неговите другари, исто така, да го признаат Тургенев како свој. Понатаму, цитирајќи голем број материјали за списанието на Лавров напред и одобрувачките критики на Тургенев за Степњак Кравчински, авторот дошол до заклучок дека ако Тургенев понекогаш зборувал против хероите на Камата и Динамитот, тогаш тој не го сторил тоа затоа што беше навреден од нивните планови и злосторства, но затоа што ги сметаше за премногу неспособни и без енергија. Авторот ги доведува во прашање политичките, непоколебливи убедувања на Тургенев, кој тајно чкртал со нихилистите, изразувајќи сочувство за нив со збор и дело. Може да се наведат десетици такви критики од конзервативниот печат. Затоа, воопшто не е случајно што дури и песните посветени на споменот на И.С. Тургенев беа забранети со царска цензура. Во досието на Московскиот комитет за цензура најдовме песна од В.С. Карцов, посветена на споменот на И.С. Тургенев. Доказите на оваа песна се пречкртани со цензорски молив, а на маргината е датумот на забраната, 5 октомври 1883 година. Еве го текстот на оваа песна. На гробот на Иса Тургенев светиот гроб е завидлив, алчен, и таа сака да ги оддалечи од животот, чија вистина е света и светла сила само еден може да го осветли нашиот свет. Еве го пак гробот, и срцето ми е тажно и полн со длабока, длабока тага, и солзите се тркалаат една по друга. О Боже! Зашто сме предодредени да изгубиме? Пророци на љубовта и инспирирани водачи, предвестници на вистината, непријатели на злото. О смрт, колку животи се сакани, светини го зедовте безмилосно и грубо. Тие умират во твојата ладна преградка сите луѓе со талент, добрина и интелигенција, но, тие повторно воскреснуваат во нивните креации, еве си, неволно, немокен самиот. Во далечна туѓа земја, вене е од болест, Тургенев, ти умре во големи страдања. Но, еве си повторно меѓу саканата Русија, но, тука сте меѓу тажните маси, ние го правиме знакот на крстот врз васи, П.
полн со меланхолија што боли душа, полагаме цвеќе на вашиот дабов ковчеки, символ на бесмртноста, венци направени од ловоров, прости избогум, наш колега гений, прекрасно ги плени и разнежни нашите срца, и ние го почитуваме вашиот колосален талент во вас, да, ја почитуваме храброста на херојот борец, и твојот светлен завет на неизмерна љубов од сега ќе прифаќаме како свето мото, поклонувајки се пред неговата огромна сила, и ние тоа им го оставаме во аманет на нашите деца. Санкт Петербург, 28 септември 1883 година. Друга песна од непознат автор, посветена на споменот на големиот уметник на зборови, не се појави во печатење. Незиниот текст е објавен подолу. Во спомен на И.С. Тургенев повторно цела Русија ткае во тага на славниот ковчег и има само еден венец. Тургенев почина во Бугивал, голем син на родната земја. Колку одамна, на празникот на топлото добре дојде здраво возбудена бучава неговите волшебни говори неговиот слободен, светолум, се забавувам со надеж на патот, чекав ме нова средба со него, тој самиот е носталгичен ме мачеше тешка болест, судбината одлучи поинаку, нашиот најдобар граѓанин го нема. 1883 година. Вистинска оценка за историската улога на Тургенев во развојот на руската литература и неговата уникатна поврзаност со ослободителното движење дадоа самите учесници во ова движење. Вистинска депонија се одвива над се уште незакопаниот гроб на поетот, во близина на неговиот свеж труп, се вели во прогласот на Народна волја, напишана од П.Ф. Јакубович по повод смртта на И.С. Тургенев и која се појави на денот на погребот на писателот. Либералите, избркани во ќош, читаме понатаму во прогласот, треперат и се кукавички. Тие дури забораваат дека Тургенев, гледајки го угнетувањето на рускиот печат, не можеше да не сочувствува со слободата на говорот. Тургенев беше чесен предвестник на идеали на голем број млади генерации. Сликата на Рудин, Инсаров, Елена Стахова, Базаров, Нежданов и Маркелов не се само живи слики грабнати од животот, тоа се типовите на младите луѓето имитирале и кои самите го создавале животот. Според типот Базаров била воспитана цела генерација така наречени нихилисти, кои своевремено биле необходна фаза во развојот на руската револуција. Објавените песни од непознат автор се уште една потврда за мислењата искажани од учесниците во ослободителното движење. Мемоари за НГ. Чернишевски. Во Централниот државен историски архив на Москва, откривме непознати мемоари од НФ. Доброзракова за Николај Гаврилович Чернишевски, кој датираат од 1878-1881 година. Периодот вилјуј од неговиот живот е опфатен многу ретко во мемоарската литература. Неколку страници за случајни и краткотрајни состаноци со Чернишевски во мемоарите на П.Ф. Николаев 184, еден од ракописите на П.Ф. Николаев за Чернишевски беше откриен од нас во Цгали во збирките на Весникот Руски ведомости. Ив, Шчепини неговата сопруга, во снимката на В, далеку за авторот на што треба да се направи, во врска со годините на екзилот на Вилјуј, мемуарите на Доброзракова најверојатно биле снимени во раните 90-ти години на минатиот век од поетот Лев Михајлович Медведев, 1865-1904, познат е како преведувач и автор на многу книги за деца, соработувал во Сликовит преглед, Осколки, Руска мисла, Обсервер, Руско богатство и други публикации. Подолу ги објавуваме најинтересните извадоци од мемуарите на Доброзракова за Чернишевски. Стигнавме во Вилујск во септември, веќе во снегот, мислам на 10-ти. Чернишевски знаеше дека треба да дојдеме во Вилујск и се радуваше на нови, свежи, згора на тоа, млади луѓе. Згора на тоа, во својот сопруг очекувал човек со високо образование, а во целиот град само лекар може да биде таков. Следниот ден, околу 5 часот попладне, сопругот, откако ја заврши работата, дојде во земство стан не сам, туку придружуван од Николај Гаврилович, таа вечер седеше со нас неколку часа. Медведев понатаму пишува, кога семејството на лекарот се смести во постојан стан и нивниот монотон провинциски живот монотоно се одолговлекува, Чернишевски почна да ги посетува Доброзракови често, а потоа и секој ден. Последователно, ова стана толку вообичаено што беше дури и чудно ако поради некоја причина Чернишевски не се појави некоја вечер. Очигледно, скромното семејно обкружување му било пријатно, принудувајки го барем малку да се одмори за човек исцрпен од животот. Покрај тоа, самиот Николај Гаврилович беше изненадувачки кротка и тивка, исклучително деликатна личност, многу малку зборуваше за себе, не се жалеше на својата судбина, а ако кажа нешто,
Тоа беше само на кратко. Не барал и не сакал никакви грижи за неговата личност, она што се нарекува грижа за гостин. Ако, кога дошол кај Доброзракови, не го најдел собственикот на куќата, честопати морал да оди во областа на медицински бизнис повеќе или помалку долги периоди, а водителка била зафатена со домашни работи, тогаш Чернишевски седел сам во секое време, читајки книги и весници или се фураше со децата, кон кој се однесуваше со необична благост, со чисто женска нежност. Во текот на опишаниот временски период, Чернишевски веќе го одслужил својот мандат на тешка работа и бил на позиција на прогонет доселеник. Но, тој не живеел во приватен стан, туку во државен затвор. Затворот Вилјуиски бил изграден со капацитет за 40 луѓе, но, освен Чернишевски, немало ниту еден од прогонетите, не само политички, туку и криминални. Затворот беше дрвена, не особено голема, еднокатна зграда, обкружена со дрвена палисада. Неколку келии за затвореници и станови за вработени, тоа се сите станбени простории. Николај Гаврилович бил сместен во една од келиите, очигледно наменети за обшт затвор. Собата е прилично пространа, со неколку прозорци, дрвени легла од двете страни над зидовите и маса и стол во средината. Ова е надворешната средина во која долги години живееше авторот на Што да се прави. Потребите на Чернишевски беа ограничени до крајност. Тој имал право на државно одржување во износот 18 рубли месечно. Речи си целата сума ја платил на една старица за храна и млеко, оставајки си неколку рубли за се останато. Згора на тоа, тој не искористи ништо, иако приликата се укажа. Познаници и пријатели му праќале пари од Русија. Чернишевски постојано бараше од нив да не го прават тоа, но барањето остана залудно и парите беа повторно испратени. Тоа предизвикало видлива тага на Чернишевски, а парите што ги добил ги поделил на првите јакути и нивните деца на кои наишол. Ке сретне некој додека шета по улица и ке му даде одредена сума, па друга, трета и така додека не му остане ниту денар во джебот од испратените пари. Само тогаш ке се смири. Јакутите многу го сакаа, бидејќи љубезноста на неговото срце беше премногу очигледна. Како Николај Гаврилович го исполни слободното време на неговиот досаден и монотон живот? Во Вилјуиск, се разбира, немаше многу ментална храна. Поштата доаѓаше само еднаш месечно. Весниците беа примени и прочитани веднаш. Самиот Чернишевски постојано, во текот на целото време, добиваше белешки од татковината, но тоа не беше доволно. Остануваше само да се прочитаат книгите што ги имаше Дара Доброзраков. Во повеќето случаи, тоа беа медицински дела, чисто специализирани, но Чернишевски доброволно ги читаше, а тоа дотолку повеќе што тој не беше неук за медицината. Чернишевски често читал странски книги кај докторот. Чернишевски не сакаше да се сеќава на минатото, но, ако разговорот на оваа тема, во многу ретки прилики, се подобри, тој најлесно се присетуваше на времето кога играше истакната улога во Современник, и кога ја допре личноста на Добролубов, тој веќе беше неисцрпен. Слободно можеме да кажеме дека се останато изгледе во втор план. Личноста на покојниот критичар беше нешто навистина свето за нараторот. Тој беше буквално воодушевен од неговото сеќавање. За Николај Гаврилович немаше подобар или повисок човек од Добролубов. Откако разговорот се однесуваше на Добролубов, Чернишевски беше неисцрпен и доброволно го повтори она што многу пати предходно беше кажано. И зима и лето, Чернишевски редовно шеташе. Чернишевски, ако тоа се случило во зима, прво фрлал снег за вежбање, а потоа талкал низ градот. Летото зеде лопата и се упати надвор од градот, во околните пошумени мочуришта. Овде поминувал неколку часа дневно ангажиран во, како што рече, исцедување на мочуриштата. Во суштина, тоа беше прилично непродуктивна работа. Чернишевски ископа ровови и ја исцеди водата кон реката Вилјуја. Тој навистина постигна некои резултати во оваа насока, иако незначителни. Во текот на многу години затвор во Вилјуј, тој ја исцеди неколку мали мочуришта. Ретки ракописи на револуционерен научник. Навистина трагична е судбината на ракописното наследство на истакнатиот револуционер, истакнат научник, етнограф и историчар Иван Гаврилович Прижов, 1827-1885 од 60-тите години, чија целокупна дејност е пример за вистински аскетизам. Најзначајниот дел од ова наследство по обем и содржина го уништил самиот Прижов во пресред на апсењето, бидејќи бил член на кругот на С.Г. Нечаев 185, С.Г. Острого осуди Карл Маркс. Нечаев и членовите на неговиот круг брутално се пресметале со член на нивната тајна организација, студентот Иванов. П.
Крижов не учествувал директно во убийството на Иванов, Иван Гаврилович беше осуден на граѓанско извршување и 12 години тешка работа, а потоа беше испратен во сибирски екзил долги години, во фабриката Петровски. Во својата исповед, напишана во пресрет на пресудата, тој горко се пожали. Куќата беше уништена, библиотеката беше уништена, чувана за долгови и лјадници белешки беа изгубени за време на претресите и повторно сиромашни 186, есеј на Крижов и Г. Стати и писма уреднички, воведни написи и коментари од МАС, Алтман, М. Л. 1934, СТР, 25. Книжевните планови на Крижов беа навистина грандиозни. Тој си постави задача врз основа на законите на историското движење, да ги следи сите главни појави во животот на луѓето, и секој од нив од првите траги на нивното постоење до денес. Ке си дозволам да мислам, напиша Крижов, дека таквата храброст не беше само во моја моќ, туку беше дури и делумно остварена. Материјалот го собрав толку многу што веќе можев да го распределам, во 6 големи тома, и тоа. 1. Народни верувања, во првите денови на културата, во средниот век, сега. 2. Обштествениот живот, лепи вино, заедница и братство, поезија, музика и драма. 3. Историја на Русинка. 4. Историјата на питачење во Русија. 5. Секти, ЕРС, расколи. 6. Мала Русија 187, исто, СТР. 14. За жал, многу вредни ракописи на научникот исчезнаа без трага. Крижов запали цели илјадници приказни за свештениците и монасите што ги запишал и првата тетрадка историјата на слободата во Русија. Многу од неговите дела беа одложени поради цензура. Така, Московскиот комитет за цензура забрани објавување на 3 приказни посветени на тешкиот живот на обичните обесправени луѓе. Значителен дел од ракописите биле изгубени меѓу различни издавачи. Познато е дека Крижов ги завршил монографиите. Историјата на слободата во Русија, поетски погледи на природата, историјата на крепостништвото, свештеникот и монахот како први непријатели на културата. Но, сите овие дела, за жал, не стигна до нас во целост. Од големата тритомна монографија за историјата на таверните во Русија, високо ценета од нас, Лесков, зачува не само мал дел. Досега, не беше позната и судбината на монографијата на И. Г. Крижов историјата на народниот живот на голема Русија, на која тој работеше 20 години. Ова е главната работа на еден револуционерен научник. Според некои извештаи, треба да се состои од 500 листови, односно 1000 страници. Во писмото до НАИ, 377, во пресрет на неговата смрт, во 1885 година, Крижов објави дека е речиси подготвен со големо дело за историјата на руската култура и живот, околу 400 страници. Очигледно, дискусијата овде беше за историјата на народниот живот на голема Русија. За среќа, ова фундаментално дело на приврзаникот на науката не беше изгубено. Го откривме во одделот за пишани извори на Државниот историски музеј, збирка на Музејот на револуцијата, фонд 282. Ракописот се состои од 240 листови канцелариска книга со голем формат. Текстот е напишан од двете страни на листот, со бројни вметнувања и корекции. Покрај тоа, други автограми и нацрти на научникот ни го привлекува вниманието. Да ги наведеме. Историски науки во Русија, историја на таверните во Русија, Мала Русија, Јужна Русија, во историјата на нејзината литература од 11 до 18 век, историски есеи за неисториски трендови во античка Русија, расфрлани нацрт текстови на статии за историска и етнографска содржина и ТН. 189, одделение за пишани извори на Државниот историски музеј, Ф. 282. Од голем интерес е неговото дело Вештерка, посветено на средновековните предрасуди и народните верувања поврзани со вештерките на Запад и во Русија. Овој ракопис е заснован на книгата на И. Шер историјата на германките, поглавје 4. Написот е целосно препишан од рака на непознато лице и овластен од Крижов, кој во неа направил стотици корекции. Ракописот што го најдовме документарно ја потврдува предпоставката на Л. На. Пушкарев дека ова дело му припаѓа на перото на И. 185. Вкупно, најдовме над 1500 страници од ракописите на научникот. Во историјата на народниот живот на голема Русија читателот ќе ги најде најинтересните и најобемните историски, етнографски и фолклорни материјали. Едно од неговите поглавја, Вечерници или женски јавни состаноци, е посебно посветено на историјата на русинките. Крижов го поставува прашањето за еманципацијата на жената,
зборува за тешката женска партија во услови на средниот век и буржоаското општество. Досега, не бевме целосно свесни за работата на Прижов конкретно посветена на оваа тема. Во ракописот се посветува големо внимание на љубовта и пријателството, Гулапски односи меѓу луѓето 191, ова е наслов на едно од поглавјата на книгата. Народни празници и веселби, односот на човекот кон природата и животните, народните верувања и предрасуди, легенди и песни, ритуали, словенски фолклор. Друго необјавено дело на револуционерот, историски скици на неисториските трендови во античка Русија, е посветено на борбата против фанатизмот и фанатизмот во однос на жените, борбата за еднакви права меѓу жените и мажите и активното учество на жените во јавниот живот. Во делото на Прижов историски науки во Русија, псевдонационалните лојалистички идеи на Каченовски, Шевирев и словенофилите се изложени од револуционерна позиција. Тој е особено остар кон погодини неговите конзервативни ставови за руската историја. Архивата на Државниот историски музеј содржи и необјавени писма од научникот Доја А. Ошмјанцев, Дој Е. Забелин 192, писмата на Забелин Дој К.К. Херц, ракописот на неговата рецензија за книгата на М. Богдан Хмелницки, за народниот живот и ритуалите на жителите на Смоленск, Владимир на Клязма, Киев и многу други градови, за лицемерието на свештениците и црковните службеници, бројни скици за монографија за куче, за историјата на бизнис за пиење, за историјата на русинките, список на песни од Т.Г. Шевченко Чигирин и други материјали. Скоро 15 години во сибирски екзил, исцрпен од глад, немаштија и жандармерски надзор, Иван Гаврилович храбро ги издржа сите тестови и ја задржа вербата во идеалите на револуционерната демократија. Во фабриката Петровски, гладувајки, победувајки ја болеста, ги подготви своите дела за објавување, граѓаните во Русија, декебристи во Сибир, белешки за Сибир, куче во историјата на човештвото и многу други, кореспондира со научници и уредници на главниот град и московските вестници и списанија, вклучително и со уредниците на отечествени записки, како и со А. На. Пипин, А. На. Веселовски, На. И. Стороженко, На. Па. Ланин и други. Во своите дела, Прижов остро и безмилосно ги критикуваше активностите на голем број руски цареви и кралици, Иванив, Елизавета Петровна, Катерина и Павле и Александар и Николај и многу од омилените, благородници и привремени работници околу нив. Прижов често создава колективни книжевни слики на руските кралици. Така се појавува кралицата Прасковја. Во необјавениот ракопис што го најдовме историјата на народниот живот на голема Русија, по авторот на историјата на еден град, Шчедрин, кој зборуваше за крвожедните градоначалници, детално се прикажува суровото мачење во подрумите на тајната канцеларија под царицата Прасковја, која живи запали невини луѓе. Таа го убила адвокатот Деревнин само затоа што еднаш случајно нашол љубовно писмо во кое ја компромитира Прасковја. Фанатикот им наредил на своите джелати: «Држете го, Деревнин, под сврсто, запалете му го лицето, носот, ушите, вратот, очите со свеки и изгорете му ја брадата, брадата». По наредба на кралицата донеле шише алкохол и го истурили врз главата на затвореникот. Алкохолот ги кородирал одвратните рани на главата на адвокатот. «Осветли го», извика кралицата, свртувајки се кон Фивејарс. Стокерот Степан Пјатилет, навикнат да гори дрва, но не и луѓе, се плашеше да ја изврши наредбата на старицата, но монархот лично удостои да ја турне раката со свеќа до главата на Деревнин, и неговата глава се разгоре како барут. Страшен нечовечки крик ги исполни подрумите и одаите на тајната канцеларија, и замрзна под неговите мрачни сводови. Несрекниот човек грчевито се грчеше од рацете на робовите, стрелаше во една насока, се втурна во друга, удри во шпоретот и во страшни грчеви падна на подот, главата му гореше. Осудените, чуварите, слугите, джелатите, сите освен Прасковја беа во замајување. Прасковја сакаше да го погледне готовиот адвокат и благаеник, немаше начин да го препознаеме. Му гореше косата, лицето му беше отечено, сино, црно, а на некои места целосно изгорено, очи отечени со оток. Брадата беше темелно изгорена, а само стенкање се слуша ни со отечените, црни усни. Прижов смета дека оваа приказна е многу типична за руските автократи. Прасковја не беше единствената ваква пред и потоа. Тогаш најдовме многу луѓе како неа во Ивановскиот манастир, каде што беа испратени жени од детективската полиција 193. Понатаму во ракописот има сатирично остра приказна за Салтичиха.
Откриените нови ракописи на револуционерот ќе помогнат да се прошири нашето разбирање за обштествено-политичката мисла од 60-80-тите години на минатиот век. Песни за Н.А. Некрасов. Познато е дека смртта на големиот руски поет Николај Алексеевич Некрасов предизвика многу поетски одговори. На овој тажен настан во своите песни одговорија на С. Курочкин, А. Шелер Михаилов, Л. Палмин, С. Синегуб, К.М. Сепак, многу песни посветени на споменот на Некрасов или не се пронајдени или останале во ракописи. Во 1881 година, К.М. Фофанов ја започна својата литературна дејност, вкупно напишал на 3000 песни, многу песни, објавени се неколку големи збирки, песни, сенки и тајни, илузии, збирка есеи во 5 дела. Поетот беше објавен во многу од најдобрите руски списанија. Тој е автор на голем број смели антивладини дела, кон споменикот на Александар и заробеништвото на рускиот народ е волја на рускиот цар и необјавената песна Железно време за првата руска револуција од 1905-1907 година. Во песната Време е да загине царството на тиранинот, поетот повика на соборување на автократијата. Многу стотици песни на поетот не се објавени. Во неговата архива се зачувани, на пример, две верзии на епиграмот насочен против реакционерниот ревностник на православната религија, протоиерејот Јован Кронштадтски, кој остро се спротивставил на еретикот Л.Н. Толстој. Фофанов посвети искрени редови на споменот на Жуковски, Гоголј, Пушкин, Колцов, Лермонтов, Достоевски, Полонски, Надсон, Фет и други поети. Досега не беше позната песната за Некрасов, напишана од К.М. Фофанов во јануари 1878 година. За среќа, цгали на СССР го зачувале автограмот на оваа песна со назнака «Бел ракопис», не е испечатено. Текстот на песната е објавен во продолжение. Во спомен на Н.А. Некрасов во огледалните потоци на Лазурното море изгледа сјае со виолетова светлина, зора, излејана во етеричниот простор, градите на морето се златен оган. Златната месечина гледа кон морето, светло покажувајки се на ноќното небо, виножитото изгледа светло обоено, сонцето изгледа како врел зрак. Тајно слушате мирни струи, мирна природа до тивки појави. Но, кога облаците се толчат на небото, ветерот силно ќе завива, громови ќе се тркалаат низ небото, дабовите насади горко ќе стенкаат, од сивото небо со продорно завивање, како водопад што се спушта од карпите, сребрен дошт ќе излее, и формирање молња ќе искра, потоа вратило во тебе ќе зоврие страшното, твоја си ќе се пени и ќе ги разбрануваш морските потоци, душата на поетот, ти си лазурното море, вие сте светлите морски потоци, сограѓани и радости тага, писма од авторот на Цушима. Во Централниот државен архив на Октомвриската револуција открив 10 ретки писма од Алексеј Силич Новиков Прибој. Како што знаете, многу малку рани писма од авторот на Цушима стигнале до нас, и затоа, секое ново откритие на раните писма на Новиков Прибој открива нови факти за биографијата на писателот. Откриените писма датираат од 1913 година, од времето кога Новиков Прибој живеел со Горки на островот Капри. Тие беа упатени до познатиот учесник во популистичкото движење од 80-тите години на минатиот век, Алексеј Лвович Теплов, кој живееше во странство. Еве едно од новопронајдените писма. 23 февруари 1913 година. Почитуван Алексеј Лвович, ќе ти кажам тајна дека решив да одам во Русија. Од првин сакав да ги испратам сопругата и синот да останат со мене, но сега решив поинаку. Тешко е да се опише рускиот живот, да се биде во средината на никаде од него. Треба да го разгледаме подетално. Одамна не сум видел руско село. Поминав 7 години во службата и 4 години патувајки во странство, благодарение на што можам да го замислам селото како пред 11 години. И за тоа време под мостот тече многу вода. Значи, ќе одам во Русија. Горки ми помогна многу во пишувањето. Еве човек на кој многумина ќе му бидат должни. Колку новодојденци донесе на светот. Сега тука живеат Бунините, Лјацки, Чалијапин и други. Пиши како си, од Русија ќе ви пишувам за расположението на луѓето. Стиснете ја раката, вашиот А.С. Новиков Прибој. И та, штом добијам препечатени мои приказни, веднаш ќе ви ги испратам. Апликации, Анекс 1, автограм на басната на Ф.А. Жуковски парче Златна руда, посветена на Н.И. Тургенев, Цгали, Ф. 501, Тургеневс, Об. 1, единици 349, писмо от И. А. Крилов Доја, И. Ростовцев, Цгаур, Ф.
Ф. 1155, Я. И. Ростовцева, Об. 1. Единици 1140 година. Фрагмент от песната на С. Пушкин Командант во албумот на големата војводка Елена Павловна. Автограм. На листот 3. Собственикот на албумот напиша на француски. Снимено од Пушкин во своја рака. Цгаур. Ф. 647. Големата војводка Елена Павловна. Об. 1. Единици 26. Епиграм од С. Пушкин до портретот на НАН. Автограм. Цгаур. Ф. 632. П. А. Бартенева. Об. 1. Единици 463. Дъв Веневитинов. Скица на романот Владимир Паренски. Нацрт автограм. Цгали. Збирка 2591. П. А. Попова. Об. 2. Единици 14. Фрагмент од написот на Ф. Г. Белински искуство на систем на морална филозофија. Почетокот е на раката на А.П. Ефремов. Продолжението е на раката на В.Г. Белински. Цгаур. Ф. 825. А. М. Им. А. Бакунин. Об. 1. Единици 198. Автограм на песната на Т. Г. Шевченко Осија. Поглавие 14. Имитација. Ке загинеш. Ке загинеш Украина. Фрагмент. Цгали. Збирка 2591. П. А. Попова. Об. 2. Единици 26. Автограм на песната на Т. Г. Шевченко ги бројам деновите и ноките во екзил. Фрагмент. Цгали. Збирка 2591. П. А. Попова. Об. 2. Единици 25. Прилог 2. Архиви. Академија на науките на СССР. 117218. УЛ. Новочеремушкинская. 34. 129-19-10. Централна држава антички акти. 119817. УЛ. Б. Пироговская. 17. 245-83-25. Централна државна канцеларија за снимање звук на СССР. 107005. УЛ. 2. Бауманская. 3. 261-13-00. Централна државна литература и уметност на СССР. 125512. УЛ. Виборгская. 3. Сграда 2. 155-73-92. Централна државна национална економија на СССР. 119817. УЛ. Б. Пироговская. 17. 245-26-64. Централна држава на Октомвриската револуција. Врховни органи на државната власт и владини тела на СССР. 119817. УЛ. Б. Пироговская. 17. 245-81-41. Централна Државна Советска Армија. 125212. УЛ. Адмирал Макаров. 29. 155-80-41. Централен Државен Историски СССР. 190000. Ленинград. ЕМП. Црвена Флота. 4. 215-79-88. Централниот партиски институт за марксизам-ленинизам под Централниот комитет на КПСС. 103009. Площад Советская. 1-3. 292-47-91. Библиотеки. Државниот СССР именуван ПОФИ. Ленин. 101000. УЛ. Калинина. 3. 202-57-90. Историска јавна држава. 101000. Улица Старосадски. 9. 228-05-22. Научно именуван по А. М. Горки. Московски државен универзитет именуван по М. В. Ломоносов. 119808. Универзитетска авенија. 1. 139-34-61. Централна градска јавност именувана по На. Некрасов. 103104. Улба Броная. 21. 203-45-64. Централна научна наука на Серуското театарско друштво. 103031. Бул. Страсној. 1034. 229-1056. Музеи. Државен историски. 103012. КВ. Красная. 1-2. 221-43-11. Државна ликовна уметност именувана по АС. Пушкин. 121019. УЛ. Волхонка. 12. 203-79-98. Држава С. Пушкин.
119034 ul. Кропоткинская, 12-2, 202-23-21, Държавата в, Маяковски, 101-1000, Серова, 36, 221-93-96, Държавен литературен, 103-051 ул. Петровка, 28, 221-38-57, Куќа музей на Ана, Островски, 109-017 ул. Островски, 9. 233-86-84, Куќа музей на АП, Чехов, Огранок на литературниот музеј, 103-001, ул. Садовая Кудринская, 6, 291-61-54, Куќа музей на Маја, Лермонтов, Огранок на литературниот музеј, 121-069, ул. МА, Молчановка, 2, 291-52-98, Спомен канцеларија на А. В. Луначарски, Огранок на литературниот музеј, 121-002 ул. Веснина, 95, 241-08-77, Московскиот уметнички академски театар на СССР именуван по М. Горки, 103-009, Уметнички театар АВ, ЗАД, 229-14-28, Музеј стан на ФМ, Достоевски, Огранок на литературниот музеј, 103-030 ул. Достоевски, 2, 281-1085, научен споменик на професорот на Жуковски, 107-005 ул, радио, 17, 261-69-60, в. Тропинини московските уметници од неговото време, 113-095, Ленташ Четинински, 10, 231-78-57, централен театар именуван по А. Бахрушин, 113-054 ул. Бахрушина, 31-12, 235-37-87. Ви благодариме што ја преземавте книгата од бесплатната електронска библиотека Royal Lipcom, HTTPS Royal Lipcom. Оставете преглед на книгата HTTPS Royal Lipcom Цоммен Трофимов Иван Поиски и находки в московских архивах HTML. Сите книги од авторот HTTPS Royal Lipcom Аутхор Трофимов Иван HTML. Бележки, бележки, 1. Цгали СССР, скратено како Цгали, 2. Цгаур СССР, скратено како Цгаур, 3. Ленин Фи, целосно, собирање ЦИТ, том 51, СТР, 176, 4. Бонч Бруевич ВД, спомени на Ленин, М, 1969, СТР, 414, 5. Цитат според написот, Бонч Бруевич ВД. Ленин и Толстој Правда, 1939 година, 19 ноември, 6, цитат врз основа на книгата, Бонч Бруевич ВД, спомени за Ленин, СТР, 413, 7, таму, СТР, 414, 8, таму, СТР, 415, 9, Ленин Фи, целосно, собирање ЦИТ, том 41, СТР, 303-305, 10. Ибит. Том 20. СТР. 19. 11. Велозг. Русија во темнината. М. 1959. СТР. 29. 12. Ломуновка. Единствена публикација прашања за литературата. 1981 година. БР. 12. 13. Види. Советски архиви. 1984. БР. 6. 14. Види, збирка на резолуции на владата на Сојузот на Советските социјалистички републики, 1980 година, БР, 10, 15, материјали на 27 Конгрес на Комунистичката партија на Советскиот Сојуз, М, 1986, СТР, 273, 16, токму таму, 17, Пушкина, С, целосно, собирање ЦИТ, во 10 тома М. 1965 година, том 8, СТР, 102, 18, видете, Зимина ВГ, отдел за ракописи 100 години во книгата, Историја на Државната библиотека на СССР именувана по Виленин 100 години, 1862-1962 година, М. 1962, СТР, 251, 19, види, К.
Книжевна Русија, 1977 година, 18 ноември, 20, види, Странска литература, 1964, бр, 10, стр, 272, 21, Држава Бакаса ССР именуван по, Виленин, Одел за ракописи, Ф, 120, М, На, Каткова, Карта, 25, единици 4, Л, 142, во натамошниот текст, Габала, Ор, 22, токму таму, 23, токму таму, 24, Брлјусов, Ја, во Русија и во странство руска мисла, 1912 година, 25, Лернер на О, проза на Пушкин, втори ист, Сатар, М, 1923, Сатар, 108-111, 26, Зилберштајнис, автограми на Достоевски во странство во книгата, Литературно наследство, Достоевски, М, 1973, Т, 86, Сатар, 140, Е, па, Достоевская, роденото Цугаловска, сопруга на синот на писателот и мајка на Федик, која починала на 16 годишна возраст во 1921 година, Е, 27, цитат според статијата, Нечаевав, С, ракописното наследство на Ф, М, Достоевски во збирката, опис на ракописите на Ф, М, Достоевски, М, 1957, Сатар, 7, 28, Зилберштајнја, С, автограми на Достоевски во странство, Сатар, 141, 29, таму, Сатар, 139, 30, види, Андроникофил, во потрага по изгубениот Лермонтов наука и живот, 1964 година, бр, 11, Сатар, 62, 31, Нашето списание, 1911 година, бр, 11, Сатар, 78, 32, Огонјок, 1966 година, бр, 47, Сатар, 24, 33, Литературен вестник, 1975 година, 9 април, 34, Пушкина, С, целосно, собирање цит, во 10 томла, 1978 година, том 7, Сатар, 280-281, 35, види, прашања на архивската наука, 1960 година, бр, 6, Сатар, 59, 36, Толстој Лана, собирање цит, во 90 томам, 1928-1958, том 6, Сатар, 472-473, 37, романот Бандур играчот на Мазепа се чуваше во архивата на Ф.А. Жуковски, во својата содржина, ја повторува приказната на Гоголј Тарас Булба, 38, Прометеј, М, 1974, Т, 10, Сатар, 6, 39, види, Руска антика, 1888 година, бр, 4, Сатар, 41, 40, цитат од книгата, писма на Пушкина С, М, Л, 1926 година, том 1, Сатар, 36, 41, види, Руски архив, 1912 година, бр, 10, Сатар, 300-301, 42, види, Русинв, Декебристи на Крим, Кримската вистина, 1975 година, 3 декември, 43, видете, Тургенев Иса, собирање цит, во 28 том, Л, 1960-1968 година, том 15, Сатар, 478-479, 44, Цгаур, Ф, 6753, Нав, Кончевской, Об, 1, единици 192, Л, 3, 45. Антиклерикалната поема на Волтер, забранета во Русија. 46. Види, Желваков и од раката на Херцен литературен вестник, 1978 година, 31 мај. 47. Рейсерс, А. Палеографија и текстуална критика на модерното време, М. 1970, Сатар, 59. 48. Види,
Бондиса, ма, на цртите на Пушкин, ма, 1971, Сътър, 163-186, 49, видете я в ложката во първиот том на Клепо меѓу колоните 504 и 505, 50, види, Тютчев Фаи, песни, писма, ма, 1957, Сътър, 544, 51, види, Радишчефа, на, материали и истражувања, ма, ла, 1936, Сътър, 75, Радишчефа, на, целосно, собирање цит, во три тома ла, 1952, том 3, Сътър, 596, 52, Дзгали, Ф, 263, Аф, Колцова, единици, 9, 53, Токму таму, 54, Дзгали, Ф, 1410, Гайдебуровс, Оп, 1, единици 16, 55, Връзки, М, 1932 година, том 1, Сътър, 188, 56, види, от раката на Пушкин, несобрани и необявени текстови, М, Л, 1935, Сътър, 491-494, 57, види, Животот на уметноста, 1924, Бр, 2, Сътър, 18, 58, види, от раката на Пушкин, Сътър, 490-492, 59, таму, Сътър, 463, 60, види, Кучелбекер в Кайзбр, Оп, во два тома М, Л, 1967 година, том 1, Сътър, 623, 61, види, гласа, проблеми на авторството от В, К, Кучелбецке руска литература, 1966 година, Бр, 4, Сътър, 147, 62, види, Москва, 1975 година, Бр, 11, Сътър, 201, 203, 63, видете, Герасимов П, посветен надпис Советска култура, 1974 година, 21 май, 64, види, Литературен вестник, 1975 година, 15 октомври, 65, види, Цявловскаята, новопронайден автограм на Пушкин, епиграми за Булгарин, руска литература, 1961 година, Бр, 1, Сътър, 120-123, 66, Токму таму, 67, Аи, Тургенев, поет, службеник на Московскиот архив на Колегиумот за надворешни работи, 68, превод од француски, 69, превод од француски, вулгарна злоба, залудни лаги, лаги, овде ке најдете се освен вистината, 70, Цгаур, Ф, 1155, Я, И, Ростовцева, Об, 1, единици 1140, Ла, 1, 71, види, Трофимов И, 38, 72, видете, Верстовския, на, кой е брат, кой е сестра или измама по измама, Ма, Ла, 1949, Сътър, 9, 22, 73, видете, Грибоедов Аса, Дела во стихови поетска библиотека, голема серија, Ла, 1967 година, 74, види, Грибоедов А, С, Дела, М, 1956, Сътър, 696, 75, Токму таму, 76, Дзгали, Ф, 195, П, А, Вяземски, единици, 1038, 77, Наука и живот, 1969 година, Бр, 11, Сътър, 26, 78, цитат от книгата, писма на Пушкина С, М, Л, 1926 година, том 1, Сътър, 36, 79, таму, Сътър, 37, 80, литературно наследство, М, Л, 1952, Т, 58, Сътър, 135, 81, Цявловски Ма, судбината на рачно напишаното наследство на Пушкин во книгата, написи за Пушкин М,
1962 година, Сатър, 263. Видете ја оваа статија за детален список на неоткриени ракописи на Пушкин, 82. Таму, Сатър, 261, 83. Видете, Пушкин, резултати и проблеми на проучувањето, М. Л. 1966, Сатър, 603. Нав, Измаилов, кој го подготви текстот на командантот за академското издание на делата на Пушкин, го класифицираше како едно од делата чиј текст не може со сигурност да се утврди според последна волја на авторот. Тој прибегна кон двојно печатење на главниот текст на командантот. Откако ја објави песната заснована на текстот на Современа, во исто време во фуснота постави извадок од привремениот варосани автограм на Пушкин, и, Сатър, 379, 84, види, Енгелс, нема сомнежи, Пушкин известија, 1969 година, 10 декември, автограм на Трофимофи, Пушкин Советска Русија, 1969 година, 11 декември, Белов Б, ова е Пушкин Ленин банер, 1970 година, 8 февруари, Духовна ел, несомнено, ова е Пушкин, Пријателство на народите, 1970 година, Бр, 9, Сатър, 283, Трофимофи, автограм на А, С, Пушкин Пријателство на народите, 1970 година, Бр, 3, Сатър, 112-114, Петрунина на, нов автограм на командантот привремен комисијата Пушкин, 1970, Л, 1972, Трофимофи, командант Прометеј, М, 1974 година, том 10, 85, види, Трофимофи, командант Прометеј, том 10, Сатър, 182-200. Песната е напишана во албум кој се состои од листови англиска хартија со позлатени рабови, со воден печат, Милница Турција, 1835 година, 86, видете, Мануилов, А, Моджалевски Л, Б, командант на Пушкин привремен на комисијата Пушкин, М, Л, 1939 година, број, 45, Сатър, 148-149, 87, таму, Сатър, 149, 88, Тињанов и Пушкин и Кучелбекер во книгата, Тињанов и Пушкин и неговите современици, М, 1968, Сатър, 236, 89, видете, Петрунина на, Ја, нов автограм на командантот привремен на комисијата на Пушкин, 1970, Л, 1972, Сатър, 19, 90, таму, Сатър, 19, на, Петрунина во овој случај го означува написот на Г, Коки Пушкин за командантите од 12-тата година Прометеј, М, 1969 година, том 7, Сатър, 1737, 91, Белинскив, Г, целосно, собирање цит, во 13 томам, 1953 година, том 3, Сатър, 348, 92, Глинкав, есеј за битката кај Бородино, сеќавања од 1812 година, М, 1839, Сатър, 56, 93, Белинскив, Г, целосно, собирање цит, том 3, Сатър, 348-349, 94, токму таму, 95, Глинкав, есеј за битката кај Бородино, Сатър, 5, 96, писмо од Баркли де Толи до Александар и во книгата, Харкевич Фи, Баркли де Толи во Патриотската војна, Санкт Петербург, 1909 година, Сатър, 58, 97, Остафевски архива на принцовите Вяземски, Санкт Петербург, 1899 година, том 3, Сатър, 334, 98, Гогольнав, писмо до на, Ја, Прокопович целосно, собирање цит, во 13 томам, 1952 година, том 11, Сатър, 85, 99, видете, Белинскив, Г, целосно, собирање Соч, том 2, Сатър, 355, 100, цитат заснована на книгата, Мануилов, А, Моджалевски Л, Б,
Командант на Пушкин привремен на комисията Пушкин, М. Л. 1939 година, брой 45, Сатар, 148-149, 101, Таму, Сатар, 150, 102. Превод от французски. Интересен е и следният дневник на Л. И. Голенищев Кутузов. Четвъртък, 5 ноември 1836. Вчера го покани в моят драг и сакан брат учет и очув да дойдат и да го слушнат читањето на она што го напишав. Тие очекува, прво, дека ќе има оценка на поетот, второ, дека ќе ги омаловажам заслугите на Баркли, трето, дека ќе му изразам пофалба на мојот драг Вуйко. Ништо од ова не најдоа, а се е изразено на најдобар можен начин. Има само пофалби за поетот, само заслугите на Баркли се препознаваат не само како командант, туку и како приватен поединец, дури го користев надписот на неговиот споменик. Водејќи ја победничката руска армија, тој влезе во Париз, конечно, не кажав ниту збор во пофалба на мојот Вуйко, наведов само извадоци од два документи. Драги мои слушатели, беа фасцинирани, не се фалам, од тоа како докажав дека Пушкин рекол абсурд, патем, ти жртвуваше се на земјата на странец, а Баркли беше ливонец, ја искористив ова абсурдност да кажам дека ливанското благородништво, во текот на еден век, пролевајќи ја својата крв во сите војни што ги води Русија, докажа дека Русија не име туѓа земја, дека тие се Руси. Ова забелешка ги претвори ливонците, со право се вели, во славни Руси, и тие нема да бидат навредени од мене што го кажав тоа, цитирано од книгата, Времник на Пушкинската комисија, М. Л. 1939, број 45, Сатар, 150, 103, преписка на Пушкинет, В. И. Саитова, Санкт Петербург, 1911 година, том 3, Сатар, 377, 104, на 3 ноември 1836 година, Лай, Голенишчев Кутузов пишува, не само цензорот, туку и нивниот поглавар Уваров беше воодушевен од моите три страници, дадоа дозвола, сега ги печатат утрово, утре ќе бидат готови, не помалку од 3400 примероци, цитирано од книгата, Времник на Пушкинската комисија, М. Л. 1939, број 45, Сатар, 154, 105, Вигелф, Ф. Службеник на Московскиот архив на Колегиумот за надворешни работи. Од декември 1824 година, бесарапски вице-гувернер, подоцна, таен советник, авторот на белешки со сеќавања на Пушкин, кого го запознал набргу откако поетот дипломирал на Ликејот. Долги години комуницирав со Пушкин, 106, врски, М. 1951, Т. 9, Сатар, 237, 107, Цгаур, Ф. 647, Големата војводка Елена Павловна, Об, 1, единици 1112, Л, 19, 108, видете, Пушкин, дневник, М, 1923, Сатар, 186, 189, 109, оригиналниот диалог е на француски јазик, 110, Надежда Лвовна Сологуб, Грофица, во брак Свистунова, 1815-1903, пред брак, 1836, слугинка на Елена Павловна. Пушкин бил фасциниран од неа, своите чувства кон неа ги искажал во песната «Не, не, не треба, не се осмелувам, не можам», 111. Последните зборови укажуваат на Елена Павловна, 112. Литературно наследство, том 58, Сатар, 135, 113. Види, Андроников и, Л. Лермонтов, М. 1968 година, 114, Таму, Сатар, 174-175, 115, Пушкин во писмата на Карамзините, 1836-1837 година, М. Л. 1960, Сатар, 165-167, 116, Шчеголев П. Дуел и смрт на Пушкин, М. Л. 1928, Сатар, 180, 117, Цгали, Ф, 79, Булгаковс, Об, 1, единици 13, Л, 115, 118, Исто, Л, 116, 119, Види,
Литературно наследство, том 58, Сатър, 134-136, 120, Таму, Сатър, 136, 121, Благойд, Д. Пушкин во необявената кореспонденция на неговите съвременици Литературно наследство, том 58, Сатър, 25, 122, Таму, Сатър, 136, 123, Шчеголев П. Дуел и смърт на Пушкин, М. 1936, Сатър, 34, 124, Музаев, Сесемандъв, непознато писмо от Николай и за дуелот на Пушкин привременно на комисията на Пушкин, 1962, М. Л. 1963, Сатър, 39, 125, видете, Черески Л. До поемата на Пушкин Командант привременно на комисията на Пушкин, 1963, М. Л. 1966, Сатър, 56, 126, Томашевски Бав, писател за книгата, есей за текстуална критика, Л. 1928, Сатър, 175, 127, основи на текстуалната критика, М. 1962, Сатър, 256, 128, види, Пиксанов на К. Релапс на уредувачката неписменост, контроверзия с ОП, П. Гнедич, во книгата, научни вести, Академски център на Народниот комесарият за образование, САП, 2, Философия, литература, ЧЛ, М. 1922, Сатър, 244, 129, види, Пиксанов на К. Нов пат на литературната наука уметност, 1923 година, БР, 1, Сатър, 105, 130, Пиксанов на К. Во връзка со прегледот на академското издание на делата на С. Грибоедов вести на Катедрата за руски язик и литература, книга 4, Санкт Петербург, 1915 година, Та 20, Сатър, 21, 131, Лихачев ДС, текстология, краток есей, М. Л. 1964, Сатър, 63-64, 132, Опулская Л. М. 1971, Сатър, 212, 133, Некрасов на целосно, собиране цит, во 12 тома М. 1952 година, том 11, Сатър, 205, 134, Гончаров за предстойната сиромаштия во февруари 1833 година му напиша на Дън, ако умрам, жена ми ке биде на улица, а моите деца ке бидат во сиромаштия. Сето тоа е тажно и ме прави очаен. Цитирано от книгата, Времник на Пушкинската комисия, 1970, Л. 1972, Сатър, 7, 135, Цгали, Ф. 1346 година, Собрани песни, Об, 1, единици 557, Л. 76, 76 рев, 136, Песни на Пушкина са. Санкт Петербург, 1826 година, 137. Очигледно, имаше още една, рана порака от Пушкин до Сабуров, брои, 138. И во второто издание на първото поглавие на науката за Пушкин, 1922, стихот Црно како ста постана неисправен, што сугерира дали ова искривување е направено намерно, 139. Видете, Пушкина, С. Целосни дела со збирна опции. Ет, В. Я, Брлиусов, Сатър, 1919 година, 140, Гаспар Спонтини, 1774-1851, познат италиански композитор, напишал 14 опери, во 1804 година Спонтини пристигнал во Париз, овде ја напиша операта Вестал, која беше голем успех, живееше многу години во Берлин, пријателот на Салиери, Спонтини ги комплетираше и коригираше неговите опери. 141. Цгаур, Ф. 1463. Об. 2. Единици 346. Л. 54 въртежи. 142. Овие стихови не се пронайдени. 143. Цгаур, Ф. 632. П. А. Бартенева. 144. Ирли, Г.
244 об 1 единици 1589 година ла 61 145 види Гаврилова е и Пушкин меѓу неговите современици во збирката Пушкин и неговото време истражување и материјали ла 1962 година број 1 стр 381 384 146 дневник на Фажуковски Санкт Петербург 1903 година стр 508 147 види литературно наследство М 1948 Т 45 46 стр 225 254 148 цитатот Лермонтов М Ю колекција цит во 4 тома М 1965 година том 4 стр 473 474 149 Вреди да се одбележи дека еден од рецензентите на КФЕ, критичарот КС, Полевој го помешал подписот Ламвер за неговото вистинско име. Тој напиша, само тројца од авторите кои ги објавија своите дела во овој алманах ги кажуваат своите имиња. Гадин Григорјев, Ламвер и Стројски. Другите осум ги криеја своите имиња под кратенки и знаци. Московски телеграф, 1828, Делкск Сви, Бар, 5, 150. Псевдонимот Ка беше подпишан од студент на благородниот интернат на Московскиот универзитет на Н. Колачевски, кој потекнуваше од благороднишството на провинцијата Смоленск. Веќе во 1826 година пишува целосно професионална поезија. Брилијантно ги превел Шилер и Гете од германски. По завршувањето на интернатот во 1827 година, тој веднаш бил избран за член на Универзитетското друштво на љубителите на руската литература. 151. Литературно наследство. Том 45-46, стр. 232. 152. Дзгали, Ф. 195. П. А. Вяземски, единици. 5582. Л. 89. 153. Токму таму. 154. Илустрација, 1847. Бара 8. 155. Токму таму, 156, исто, 1846, бар, 48, стр, 769, 157, цитат според написот, Римски Корсаков Н, одсекјавањата и материјалите на семејната архива во збирката, Римски Корсаков, истражувачки материјали, писма, во два тома М, 1954 година, том 2, стр, 11, 158. Дзгали, Ф. 1336, единици 18. 159. Руска антика, 1870 година, стр. 569. 160. Детални биографски информации за На. Бахметиев се содржани во рускиот биографски речник. Санкт Петербург, 1900 година, Т. 2, стр. 601. Давидов добро го познавал и роднината на неговиот адресант, Алексеј Николаевич Бахметиев по стариот, 1774-1841, учесник во руско-турската војна, 1806-1812, и патриотската војна од 1812 година. За време на патриотската војна од 18, Бахметиев по стариот командува со 23-та дивизија. Во битката на полето Бородино му била скината ногата. Д. Давидов го споменува, на Бахметиев сениор во окупацијата на Дрезден и писмо до Н. 161, да не се меша со генерал майор Алексеј Николаевич Бахметиев, 1774-1841, 162, види, руски биографски речник, Том Алексински, Бестужев Рјумин, стр. 601, 163, види. Огонјок, 1952 година, бар, 51, 164, таму, стр, 14, 165, дзгада, ф, 1256, единици 621, 166, видете, писмото на Гурјанов, Пушкин за Габрилијада Пушкин, истражување и материјали, ла, 1978 година, том 8, стр,
284-292, 167, зборовина П, А, Вяземскиот писмо до А, И, Готовцева, објавени во Алманахот Деница, 1830, тие станаа широко популярна формула и беа повторени од современниците. Така, Ма, Ю Лермонтов во новинар, читател и писател, 1840, рече, да, некако е чудно без ракавици. Кога читате, има стотици печатни грешки. 168. Епиграмот е создаден во 1829 година во врска со острата контроверзност помеѓу издавачот на списанието Московски телеграф на Полефиса, Райх, и издавачот на Галатеа. 169. Зборуваме за литературен весник. 170. Генерал П. А. Толстој, 1769-1844, роднина на А. На Бахметиев, член на Државниот совет и Комитетот на министри. Неговата керка Ана Петровна е сопруга на Бахметиев джуниор. 171. Дзгада, Ф. 1257 година. Бахметиеви, единици. 669. 172. Во октомври 1836 година, та, ни го прочита пред неколку дена. Она што го чувствував додека ја слушав е неискажливо. Ке ви го прочитам кога ќе дојдете овде и ќе го споделите нашето восхитување, драги пријатели, Корнилов, А, семејството Бакунин, М, 1915 година, том 1, Сатър, 245, според та, Сатър, 245, 173, неговиот целосен текст го објавив јас во списанието Руска книжевност, 1969, бр, 3, како и во првиот том од собраните дела на Ф. Г. Белински, М. 1976, 174, види, писмо од Надеждин до Белински руска мисла, 1911 година, бр. 6, Сатър, 41-42, 175, Корнилов А. Семејството Бакунин, М. 1915 година, том 1, Сатър, 241. 176, таму, Сатър, 244, 177, Нечаева в Съвг, Белински, М, 1954, Сатър, 241, 178, Белинскив, Г, целосно, собирање цит, во 13 тома М, 1956 година, том 11, Сатър, 271-272. 179. Види, историски гласник, 1910 година, бр. 2, Сатър, 517, 180, од дневникот на ФП, Гаевски, записи од 13 и 15 септември 1883 година, Црвен архив, 1940 година, бр. 3, Сатър, 231, 181, Габал, одел за ракописи. Дневникот на Голицин, книга, 12, Сатър, 316, влегување 10 септември 1883 година, 182, Николски Ю, случајот на погребот на И, С, Тургенев помина, 1917 година, бр, 183, Габал, или, Ф, 120, М, на, Каткова, 184, еден од ракописите на П, Ф, Николаев за Чернишевски беше откриен од нас во Цгали во збирката на Весникот Руски ведомости. 185. С. Г. Нечаев е водач на раниот популистички круг, чии авантуристички постапки беа остро осудени од Карл Маркс. Нечаев и членовите на неговиот круг брутално се пресметале со член на нивната тајна организација, студентот Иванов. Прижов не учествуваше директно во убиството на Иванов. 186. Прижов и М. Л. 1934, Сатър, 25, 187, таму, Сатър, 14, 188, таму, Сатър, 377, 189, одделение за пишани извори на Државниот историски музеј, Ф, 282, 190, види, Пушкарев Лана, ракописен фонд на Ига Прижов, кој се смета за изгубен советска етнографија, 1950 година, бр. 1, Сатър, 185, 191,
Ова е насловот на едно од поглавјата на книгата, 192, писмата на Забелиндој, Г. Прижов ги открила, С. Пустилник руска литература, Бр. 3966 година, 193. Понатаму во ракописот има сатирично остра приказна за Салтичиха.